Наставниците кои што така, жално беше да се виде дека колку се безгласни и немоќни и беспомошни. Нешто што на времето онака им следувало по автоматизам, некаков авторитет, така, одеднаш се осетија дека тоа го изгубиле и дека сега веќе никој не ги фирма. Не ги фирмаат децата, учениците, значи го нема тој авторитет, не може да наметат работи, значи децата прават онака што ќе им текне. Од друга страна пак, ептен, онака, увидовме дека и самите родители веќе ја имаат сменето улогата и не се однесуваат кон наставниците, односно кон целото образование на ист начин како што, да речеме, беше тоа случај во некое друго време. И одеднаш децава као осеќаа дека имаат сега моќ да одлучат што и да сакаат во секој момент. И сега тука наставниците баш се во таква, овај, таа незавидна позиција и не можат онака смислено да си тераат некоја агенда и да наметнат, односно да работат во насока на креирање на некои вредности.